Ечеше македонската химна среде Љубљана, Словенија, додека се вееја црвено-жолтите знамиња, а солзи, радосници и насмевки ги красеа лицата на македонските танчери, нивните семејства и пријатели. Македонија е светски шампион во танц. Македонски танчери од танцовото студио Еурека со авторска кореографија ги бранеа боите на Македонија и се закитија со злато. Once again, for the judges is Со главниот виновник, авторот на кореографијата и духот и умот на екипата, Ања Јолаковска, поразговаравме за впечатоците и титулата. Станува збор за светското првенство во хип-хоп и попинг, заедно со бетл и брейкинг, и светски куп во категоријата продукција. Ние во светскиот куп завршивме со прво место со како светска титула и тоа беше единствениот пат кога се испеа македонската химна во сите тие 7 и повеќе денови во Љубљана. Другите химни се слушнаа баш повеќе пати, нашата химна се слушна само еднаш и сум особено горда што бевме баш ние. Во нашата близината на нашата држава, ова е можеби најголемата конкуренција. Имаше 4500 учесници во Љубљана. Тоа се сите секој еден од нив се спремал подеднакво, секој еден дошол спремен, не постоеше неспремен настап. Но овој пат Македонија беше баш конкурентна. Искрено можам да кажам дека како танцова сцена се представивме, си ги одбранивме боите на нашата држава. Општо имавме околу 200 танчери, представници на Македонија. Македонското знаме буквално постоеше, се плашеа од нас, бевме сериозна конкуренција. Децата многу веруваа во точката, веруваше целиот тим на Еурека веруваше. Овој пат го имав јас последниот збор. Идејата беше моја, некако се беше премногу природно и мислата течеше. Сите веруваа, целиот тим, родителите и децата, тимот на Еурека, и мислам дека затоа успеа. Иако не ја очекувале наградата, сепак сега, после се свесни дека знаат и можат. А тоа е најголемата награда. Емоциите долго ќе ги паметат. Дали очекувавме? Јас секогаш ги учам моите ученици помали очекувања, помали разочарувања, но можам да кажам дека дефинитивно не било многу далеку од нас. Сме можеле и да го очекуваме. Пред да започне прогласувањето, само кажав, не сакам никој да се отиде од тука разочаран. И ми кажа, никој нема никакви очекувања, нема да се отиде разочаран. Но некако победата беше јаготката на шлагот, за вистински да не си отиде никој дома разочаран, наспроти да си дојде секој дома горд со самиот себе. Секој еден од тие 58 деца што настапи на таа сцена. Атмосферата и не можам баш да ја доловам. Публиката, имаше многу наши родители во публика, мислам дека најдобро ја доживеа, но беше дефинитивно баш емотивно искуство. Позборувавме и со дел од танчерите за искуството, нивните очекувања, надежи и желби. Па да, до таа титула стварно беше тешко. Имавме секој ден тренинг што трае по неколку сати и работевме на кондиција, техника, израз. Но во Љубљана стварно беше многу убава енергијата. Исто така ни даде нова мотивација за понатаму. Тука ни Евгенија, ќе ја прашаме неа како си помина во Љубљана и дали можеби ти очекуваше, каква беше енергијата, како што кажа Анастасија, тешко ли беше да се тренира напорно и да се стигне до оваа титула? Како што кажа Анастасија, до таму беше навистина тешко. Имавме секојдневни тренинзи, траа по неколку часови, но мене не ми беше тешко затоа што од вај чекав да изиграм таа кореографија на сцена, затоа што се работеше за нашите сонови, односно што ние сакаме да постигнеме понатаму и никогаш да не се откажуваме. Па да, ние доста жртвувавме, дека имавме доста и за учење и сепак стигнувавме да дојдеме на тренинг кој траеше по 4 или 5 сати во сала дневно. Но кога го слушнавме нашето име на првото место и кога станавме заедно да пееме химната, тоа чувство на вистина беше посебно и јас не можам да го заменам со друго чувство.
Мојата најголема мотивација е мојата мајка, бидејќи она секој ден ме поддржуваше и ми викаше дека јас можам да успеам и со училиште, и со тренинзи од што траат по долг период од денот, и исто така кога ќе отидам на тренинг, мојот тренер Ања ме мотивираше и моите другарки ме мотивира да доаѓам среќна и радосна на тренинг и да си одам исто така. И мислам дека можам многу да им се заблагодарам на нив, бидејќи за тоа сум овдека. А најсладкиот танчар, Мија, може би срамежлива за разговор, но затоа пак растури во играње слободен стил. Нашата екипа имаше чест, барем на кратко, да почувствува дел од среќата, гордоста и задоволството на нашите шампиони. Им честитаме од срце.